Вообичаено, први со податоците за продажба на возила излегуваат Американците. Според бројките на новиот континент, лани се продадени безмалку 14 милиони возила, што е за околу 8% помалку отколку во 2021-та. Годината што помина ќе остане забележана по серијата пореметувања на пазарот, предизвикани не само заради недостатокот на компоненти и репроматеријали. Неа сепак, General Motors ќе ја памти подобро, бидејќи успеа да го поврати тронот од Toyota. Тоа го стори со пласираните на 2,1 милиони возила од своите четири марки, што е за нешто над 100.000 повеќе од јапонската компанија. Зад нив следат Ford со 1,8 и Stellantis со 1,5 милиони, на кои Hyundai со 80.000 помалку му дише во врат. Останатите производители кои не успеа да стигнат до милион возила се Honda, Nissan, Tesla, Volkswagen и Mercedes. Повеќето менаџери од индустријата сепак не се многу загрижени, бидејќи е постигната просечната продажна цена од 46.000 долари. Што се однесува до најбараните модели, на топ листата, како и досега, владеат пикапите предводени од F серијата на Ford, која беше избор на 654.000 купувачи. На второто место е Chevrolet Silverado со 513, а зад него Ram со 468.000 продажби. Следат Toyota RAV4 и Camry, а изненадување е шестото место за Tesla Model S. Меѓу првите 10 се и GMC Sierra, Honda CR-V, Toyota Tacoma и Jeep Grand Cherokee. Интересно е што во деталните податоци за продажбата во Америка се среќаваат и некои автомобили чие производство завршило дури и пред 5-6 години, како што е случај со Dodge Viper.